Застани, немој да скролаш. Ти канализирам порака од твојот ангел чувар денеска. Ова ќе биде порака која што за секој што ќе ја погледне оваа порака или пак ова видео ќе допре до него енергија да овој ангел чувар е од духовното водство или пак енергија која што ве заштитува и ви дава енергетска вредност во ваше издигнување. Ова е ваш ангел чувар кој што, се надевам, е испратен од овој свет, од овој земен свет кој што е негдека во преградка на вашиот ангел чувар или пак на вашето духовно водство. Оваа персона или пак овој ангел чувар ваш ќе биде во директна комуникација со вас за многу кратко време од денешнава порака која што ќе биде исчитана од овие тарот карти. Ова е канализирана порака која што ќе стигне токму во прав момент за тебе. Послушај и знај дека твојот ангел чувар ти испраќа огромна енергија и знај дека си на прав пат до остварување на твојата цел или пак до остварување на твојата манифестација кој што се била во обид на многу пати во изминатиот период. Твојот ангел чувар ти вели да твоите трансформации поминаа, твојата медитација која што ја водеше во сама себе или пак во сам себе е во енергија да се искачиш на многу повисоко ниво, да знаеш и спознаеш дека во медитативна енергетска вредност ти го отвори твоето енергетско ниво на добра визуелизација за манифестација. Твоето трето око ти е отворено комплетно и можеш да ги извизуелизираш и да ги предвидиш работите кои што ќе се случат во наредниот период. Ова ќе биде твоја енергетска вредност да знаеш и спознаеш дека твоето трето око или пак твојата интуитивност работи на многу повисоко ниво. Онаму каде што и ти си се дал во енергија да добиеш мир, хармонија во твојата фамилиарна енергетска куќа или пак во сама себе, ќе биде во енергија на исполнување во наредните неколку часа или пак во наредните неколку денови. Знај дека доколку си се обидувал или пак си манифестирал спокој во сам себе, во својот дом, во твојата енергетска куќа или пак си манифестирал желбена енергија која што ќе биде во енергија да добиеш наследство или пак да купиш куќа во делотворен енергетски свет, знај дека после многу години обработка ги потроши сите енергетски вредности, сите џамли се изнесени и потрошени. Оваа енергија е повеќе дека нема повеќе да се клизаш, да нема повеќе да преовладува една несигурна енергетска вредност во твојата визуелизација и во твојот енергетски дом. Спокојот е веќе присутен во тебе и знај дека ова се случува во божанско време и божански тајминг. Добиваш на патот синхроницитети од типот на перија кои што твојот ангел чувар ти ги остава. Да, јас ти ги оставам моите синхроницитети и моите пораки, но дали ти ги гледаш? Добро ги гледаш. Знај дека во наредните часови или пак во наредните денови кои што доаѓаат до тебе, ова ќе бидат брзи енергии кои што ќе доживееш една огромна епифанија, ќе дознаеш и спознаеш во каква енергетска вредност си. Да знаеш дека твојата визуелизација и твојот мир ќе бидат во една енергетска вредност на инфинити или пак во една енергетска вредност на бесконечност, каде што и овој твој ангел чувар или пак јас кој што сум прегрнат од ангелските водства, ќе ти донесе една огромна радост која што ќе бидеш во енергија на стабилност, материјална стабилност, или пак ќе ја исполниш твојата желба која што ќе биде во енергија да добиеш сопствен дом, да се домиш, да добиеш енергетска вредност која што си ја манифестирал во изминатиот период, многу години уназад, да бидеш во твоја енергетска вредност, да бидеш во твој мир и хармонија и да знаеш и спознаеш дека јас те штитам и јас застанувам позади тебе секогаш кога ќе осетиш потреба, кога ќе ја наведнеш главата или пак кога ќе бидеш во енергија да размислуваш многу долго како да го достигнеш твојот визуализирачки енергетски дел. Знај и спознај дека твојата епифанија ќе се случи во тебе во зададен момент по божански тајминг, каде што и јас ќе делувам во енергија на синхроницитети. Твоето откровение ќе биде во енергија на бесконечна радост, енергија каде што и ќе бидеш во моментална состојба на стабилност, но и ќе доживееш стабилност во бесконечност. Дали ќе биде по материјален пат или пак ќе биде во енергија на позитивност, на енергија хармонија, каде што и си ја присакувал, верувај дека твојата епифанија ќе биде во енергија на твојата интуитивна енергетска вредност и тоа веќе го осеќаш и го знаеш, го чувствуваш во твојата внатрешна енергија. Ајде да видиме и што друго сака да ви пренесе овој ваш ангел чувар, овие ангелски енергии кои што ќе бидат во ваша енергетска вредност на вас. Енергија да бидете во своја внатрешна енергетска вредност, да знаете и спознаете дека универзумот е со вас и вашата енергија. Тој се грижи, тој се грижи и е во енергија на перфектна енергетска вредност и на перфектно енергетско место каде што и ќе бидете во зададен момент. Знаете дека вашиот дом е во енергија на инфинити или пак во енергија на бесконечност, каде што и ќе се пронајдете себе си, ќе ги отворите очите, вашето трето око ќе биде многу отворено. Дишете и знајте дека сте возљубени од универзумот и вашиот ангел чувар. Верувај дека ти си заштитен од универзумот и твојот ангел чувар ти испраќа огромна енергија која што вели дека твојот дом е и твојата интуитивност и твојата шеста чакра, а тоа е твоето трето око. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!